Повици, 20% се поврзани со насилство. Алармантно зголемување на насилството врз децата. Изминатите шест месеци на СОС телефонот се регистрирани 451 повик, што според Детската амбасада Мегеши е најмногу од 13-годишното функционирање на телефонската линија. Висок процент отпаѓа на физичкото, но зголемен е и бројот на сексуално насилство. Дури 20% од вкупниот број на јавувања се поврзани со насилство и состојбата е алармантна. Прашањето кое ни се поставува е колку државата е спремна да ги заштити овие деца изложени на секојдневно насилство и кој ќе ја превземе одговорноста за овие деца кои цел живот ќе си носат трауми од ова што сега им се случува. По регистрирањето на повиците на СОС линијата, од Мегеши велат дека понатаму соодветно реагираат до надлежните државни институции, но многу често не се задоволни од преземените мерки. Како пример го посочуваат случајот со сексуално злоупотребување на петгодишно девојче од малолетник, кој е казнет само со следење на неговиот натамошен развој. Ние нормално не сме задоволни со ваквата одлука и понатака ќе гледаме да се стори нешто да се заштити девојчето и да се работи и на негова рехабилитација. Ќе реагираме во јавноста за секој случај што ќе се зацкрива или ќе ги наблюдуваме активностите, посебно на државните институции, кои не секогаш се спремни да го превенираат насилството. Од регистрираните случаи на кршење на детските права пријавени во Мегеши е и случајот на физичко насилство на наставник врз ученик во едно кумановско училиште, како и малтретирањето на две малолетни деца од страна на нивниот татко. А влада